Od Makedonija do Bugarija su prekrasan razgovor zajedno so Zoran Spasov Zuf, koji što momentalno se nađa v Bugarija. E sega, za koji kako? Nekoj će raboti, nekoj će uživa, neli? No pred se, mene mi je osobno drago što ste delali od moje da emisija. А преце Зоран е основач на фондацијата Македоника, но исто така во своје слободно време обожава да пишува и дел од неговите дела се едни од најпродаваните. И морам да истакнам дека иако е скроман и не сака да истакне, а сепак секоја негово дело е оди во хуманитарна цел, па колку е застапана хуманитарноста нели кајна, хуманоста кајнас, зошто која е инспирацијата и нешто повеќе ќе ни открие Зоран. Зоран, здраво и како што кажав, добро дојде во мојата емисија. Добре те најде се супер, драго ми е што сум гостин. Ме фатив тоа дека на одмор, не причина, ама тоа е сега. Но време е за одмор и така да се опростано. Важно е да се будат нели спомани, да се ушива. Како е таму во Бугарија? Па добро е сега, пошто емисијава е нели култура, сепак да не навлегуваме нели во политички води, меѓутоа она што го даваат кај нас на телевизија неверојатно многу се разликува од реалната ситуација овде. Овде никој не е оптоварен, луѓето се љубезни, пријатни, френдли, така да нема никаков проблем. Тоа можам да го кажам така вон контекст. Да, инаку... никој не. Да, кажи. А да, и кој не може да не ги сака македонците. Да, тоа е. Не постои таков. А, така. Добро се, ја да кажам прво зајде сме пати прво од последното прашање или за хуманијата овај идеја. Прво ќе кажам за Македоника. Македонија е една Александриска библиотека на македонската пишана реч и още од 2013 година се почна овој проект тотално непрофитен, невладин, значи без никаков профит, едноставно само се вложува, ништо не се враќа, меѓутоа се враќаат едни чувства на благородни чувства, да кажам. И беше замислена како на почеток секој што нема пари да објави книга во или во преку издавачка куќа да има тука место да ја објави бесплатно. И тоа како растеше идејата, почнавме да ги објавуваме сите дела, почнувајќи од средновековието до повоените прва, втора, трета генерација на македонски писатели, каде што реално сите овие писатели што се веќе починати со нивните деца се подпишуваат оговори и на некој начин ние ги регулираме авторските права со писателите или со нивните наследници, а потоа ги објавуваме делата бесплатно на makedonika.mk сајтот, а за истата цел има и апликација. Така да овие дела веќе преку 1500 дела стануваат бесплатни, достапни на секаде за сите македонци. Да. Не само тука, многу важен е делот дека во диаспората се многу се читаат овие дела, тие се немаат можност да дојдат до тие и во државите, соседните држави каде што се нашите малцинства. Тоа е тоа, ние имаме тука и преку 90 лектири, така да децата не мора да одат веќе по библиотеки, може ги читаат на мобилен, на таблет, на лаптоп. Делата. Тоа е тоа. Една многу хумана идеја, што не беше препознаена до сега од ниједна политичка гарнитура како што треба, зато што на крајот на криштата не беше прашање за пари, него беше едноставно поддршка и промоција на целата приказна. Меѓутоа, ете тоа, ќе чекаме подобри времиња. Да, и сега Зоран, не можеме без да прашаме, нели со оглед на ситуацијата глобалната пандемија со COVID-19, за жал се одрази на сите, но секако сите некако се трудиме за да успееме и да преживееме, што се вика. Како се одрази врз вас, како се одрази врз целата таа ситуација? Колку е тешко, колку е напорно, кои се условите за време на работење на пандемија? Па сега можам да кажам дека јас се наоѓам во групата што среќната група што работи, да кажеме, онлайн, да. Многу не се одрази. Сега станавме помалку социјални битија, или потромави битија, или, а меѓутоа потоа си фати свој тек. А оно што е важно дека оваа фела културата на авторите им даде повеќе простор за затворење, затоа што едноставно сите ние секојдневни обврски се сведоа на минимум и остана повеќе време нели за креативноста. Така да можам слободно да кажам дека во сега во
ерата на пандемијава, има многу повеќе и прочитани и продадени книги низ Македонија. Тоа е да го кажам. Така да македонците од една нација што многу малку чита во сите овие простори, да кажам, и Балкани пошироко, да. Сега се сега добро се носиме. Така. Е, сега, мораме да ги стакнеме вашите дела. А една од најпродаваните книги е Тито, мојот предпосладен херој. Која е тематиката? Која е пораката која што може да стигне до читателите? Кое е вашето долгодишно искуство? Колку време ја пишувавте таа книга? Нешто повеќе околу тоа? И зошто баш Тито, бидејќи знаеме дека станува збор за човек кој што никош нема да биде заборован? Еве јас, нели, сум од оние помали генерација, но секако го паметам. Ја паметам и книгата на баба ми, кој што до ден денес ја чува од Тито и секој што се едно преубаво сеќавање од него. Да. Книгата излезе од печат. Јас догледа светлината на денот некаде пред нова година, некаде 15-16 декември, и за тие 14 дена стана најпродавана книга за цела година. Во вистински, така, историски, временски момент се појави. Оно што е интересно, што книгата се обидува некако да го демистифицира Тито и да го донесе на она место кај што припаѓа во македонската, да кажам, историја, и не само историја, и во секојдневно вака битисување, најмногу заради тоа што во изминатите 30 години ликот негов е осуден и на критики, и на бришење од историја, так, од читанки, од улици и така натаму. Толку е маргинализиран да во Македонија остана, да кажеме, гимназијата Јосиф Броз Тито во Скопје, МЗТ, што никој не знае дека е металски завод Тито. А меѓутоа во другите градови постои понекоја скришна улица, маршал Тито и така натаму. Меѓутоа во Скопје конкретно, да, комплетно избришан. Ние не можеме да избришеме лик од историјата што, ајде кажам, го создал првиот македонски универзитет, создал Академија на науки и уметности, ја возобновил Македонската православна црква, ги донел коските на Гоце Делчев во Скопје. Значи, он е заслужен, он има свои гревови, да, што реално во самата книга ги опишува и се кај, и назначени се сите гревови за спрема македонците, меѓутоа, реално мора се врати. Ние имаме сега хајка, или од соседите, и од се против Тито, меѓутоа, сепак Тито е оној, барем така мислат повеќе мина, што е заслужен за создавањето на македонската држава. Инаку истражувањето на цела ова приказна, затоа што за Тито се напишани илјадници книги, нели, и дека беше жив и посткумно, меѓутоа, овде се поместени на специфични теми од неговиот живот, значи сите негови лоши особини, сите негови неверства со жените. Тука открие на прв пат во историјата една личност со која он бил на една ноќ, а што сите ја знаат на цел свет. Тоа се случило во хотел во Истанбул. Не откривам, меѓутоа нека биде ова една јадица за читателите. И така, тоа 4 годишно истражување вроди со плод да се направи една уба мека нарација, кај што, да, повторам пак, Тито е раскажуван еден македонец. Македонецот мора да молчи 40 години, тоа е всушност заветот, и затоа е сега излезна на книгата, мислам, после 40 години. Така, и затоа постигна голем успех. Да, се продава третиот тираж пред крај. Дали го очекувавте тоа? Не, воопшто. Апсолутно воопшто. Сега ова е 5 minutes of glory, или 5 минути слава, некако ми се случи. Да. Не очекував, едноставно сакав да оставам еден легат, едно наследство и на помлади генерации, и на својата генерација, да, кој што едноставно ќе се балсамира. И сега сакав да те прашам, Зоран, како ти го чуваш споменато Тито? Па, да кажам дека ја не сум бил многу возрасен. Мислам, возрасен, да, сум. Тоа Тито кога умре 15 години, сум имал. Меѓутоа, тие се можеби најубавите 15 години од мојот живот, меѓутоа и потоа, затоа што веднаш, да, кој умре... Нели сме слушале за него? Не умре Југославија, меѓутоа, сите тие чувства што постоеле тогаш,
на радост, на среќа, на задоволство од малку. Значи, не е богат оној човек што има многу, него оној што му треба малку. Е, тоа е таа девиза од тој комунизам, ај да кажеме, што сите го викаат, меѓутоа тоа далеко било од комунизам. Тоа беше еден највисок стадиум на социализам. Тука објаснато во книгата, нели, за општествените уредувања, зашто се хумани, па дури е, да кажеме, и денеска најнапредните светски демократии, како што се Канада и Шведска, се базираат на тој социјален момент што Тито првпат го направи. Исто и Европската Унија, можам да кажам, се базира на сите постулати што ги направи Тито во тогашна Југославија. Цела Европска Унија го препише едноставно нашиот устав и се така функционира. Така, е сега, го знаеме времето на Тито и секогаш можеме да слушнаме дека кога беше, кога сме биле, кога е било во времето на Тито, никако имало послобода, луѓето биле пострекни, немало толку проблеми, проблемите биле решавани и така натаму. Кој мислиш дека се разликите? Дали денес се цени вистинското пријателство? Дали денес се цени трудот на работникот? Што мислиш? Дали нешто може да се промени? Дали едните генерации би можеле да променат? Вака, сега, да не звучам песимистички, имам малце така црни очила за ситуацијава. И, како да кажам, не сме само ние тие што сме погодени од ова транзиција, да кажам. На, да. Погодени се сите, поготово на Балканот, затоа што кај нас најголеми се промените. Мислам дека во догледно време не може да се вратат тие чувства. Едноставно, сега се други приоритети, други се идолите на луѓето, други се хероите, други се ролмоделите и едноставно трудот не се цени. Имаме индустрии каде што човек со факултет заработува 250 евра, човек со осмолетка заработува 5000 евра. Тоа нели во тој социализам го немаше. Значи, имаме сега гладни, имаме неосигурени социјално здравствено, тоа немаше. Порано беше, е сега и во Канада е така. Кога се раѓаш имаш здравствено осигурање. Ништо и да не плаќаш, пак имаш здравствено и пензија, имаш и да не работиш ни еден. И тоа сите тие придобивки што ги имавме ние во тие 35 години повоено, условно кажано, диктатура на Тито, сега полека се избришани. Ние едноставно станавме една приколка на капитализмот, кај што никогаш не можеме да се качиме на возот, едноставно ќе не влечкаат лево десно, ќе не шуткаат уште добри 30-40-50 години. И тоа е тоа, премали бевме и едноставно немавме енергија да изградиме вистинска држава. Така. Дали да очекуваме некоја друга книга, еве така, нели пак по слободно време, ваше хоби? Вака се, ја да спомнам дека во моментот се поставува еден мој текст во Македонскиот народен театар, нормално ќе гостувам и во Штип, може би веќе во јули, со представата на урневесна комедија, тоа ја мислам добро. Дека да, страшно нешто добро, сам да не зборам. Ќе очекуваме, добро, не откриваме детали. Меѓутоа, сега некако фокусот ми е после овие три книги ми е на драмски представи. Сега ја модернизираме ова, ја осовременуваме и ја поставуваме на сцена, а во зародиш едноставно е една нова драма што, ете, пак ќе кажам, нескромно целта е да се игра во повеќе театри низ бивша Југославија, Белград, Загреб, ако успееме тоа, ќе бидеме на ептен задоволен. Да, и повторно вака ќе си помобитиме за вашето искуство. И впечатот си се разбира. Да. Зоран, јас ти благодарам за одвоеното време, ти посакам убав помен, убав одмор во Бугарија. Ве очекуваме овде во Штип, секако Штип не може без пастрамалија. Така да ве поздравуваме и чувајте се.